Слајо. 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 Што е, бе? Пак ти... Абе, да не знаеш Шалке како помина викендов? Бе, одма, Шалке како помина, таман заборив Шалке како помина. Ко германец у партизански филм. Не можам, брат, пак кога ќе ми текне на Серхио Кордова, ми се крева коса. Малце му е 0-2, си тепа чиста победа, го нема повреден цела сезона, на клупа се влече, го става, дава у 92 минута. Пак ти Шалке да си го играш, не ме слушај мене. И ја отвори устата. Што устата. викаме, ја и Бекенбауер будали сме. Ја отвори Играј го устата, ти, брат, Шалке. на жена ми, те од кладилници што имаш, пак остана, види, најубавите штикли. Како и да е, брат, и да изгубам на ливче и да пак штиклите не губат. Ако фатам, ајде, за рука чека пред мене кладилница да си ги земам, ајде продам. Губиш, ете, отидоа најубавите. Ајде, бре. Тоа ти е. А па што ти боле помина изгледа со Шалке, а? Кај е тука Шалке дека ти е фатена? Тоа ја дури сакав и малце даражлив да видам према нив, ама тие не се ни пакетче за нова година да им однесеш, не па да си... Не, брат, до нас е, од 5 утакмици е 2 погодивме. И немој да ми кажеш надпреварувачки нешто, ја ова, ја она. Ајде Дортмунд, навивачки идеше, така? Каде е Дортмунд? Одбраната не чини. Така? А кој го реши Па види, надпреварот, брат? Волсбург имаше 2 шута поише, сашто се неписмени гол да дадат, тоа не е до мене. Гуереиро и не го знаеш, брат, Хаким. Ако, И двајцата глобап, ајде 3 бода, си лапам 1.80. Сега среќен ти се пуни егото вака Не ми се триц. пуни, брат, битно за Бајани, двајцата знаевме, голови ки има, си ја фативме, битно јас и гол 3+. Сигурен бев дека ќе примат гол, фала Айнтрак. Јас до душе бев многу близко, брат, идев на ризик и за Лајпциг, очигледно беше фаворит, реков ќе ризикувам, ќе идам X. Ја утнав, ја промашав, Јас си ги нема тука. испофаќав на голови, така да. Знаеш ли Бајерн за кого се спремни 80 милиона да дадат? Лирој Сане. Шо збориш, бе? 80 милиони ќе дава за Сане. За Сане. Нема шанси, брат, тој цела сезона, дека повреме бе, кој ти дава после коронава. И тоа Манчестер Сити вика дека поише би им го наплатил, него е темпо што му е падната цената па 80. Остај за Сане, за Кутиньо, брат, и дефинитивно кренува траце. Бајерн и премиер лигашиве сериозно загриза. Па ти Арсенал читам па ти нешто тука се- не знаеш кој е поненормален. Тие што се спремни да дадат 80 милиони за Сане или тие што се спремни 100 за Кутиньо да истоварат. Батали овие, ти кажам ја што е играч на далечните Фарски острови, брат, за разлика од големците дека уште се мислат. Има еден страшен играч. Пример, дали си го гледал нивниот надпревар у прва лига Фарски острови меѓу Аргија и Хавна. Мило ми е што почнуваш да пратиш такви Погледни, лиги. брат. Овој ликов, Адриан Јустинусен, носи седмица, има 21 година и малиот брат даде 4 гола за 14 минути. Осте што се 4, 3 се од слободни, брат. Само 200.000 евра. Радо би да го земат Лацио да им помогне, Слушаат ли брат. Лацио ова бе, Да им 200.000 евра бе. помогне да бидат конкурентни и со Јуве. Една неделна плата на Џордан Лукаку е тоа. Мислам дека малце би го намучил и Ван Дајк најдобриот штопер на денешницата. Браво, брат, го погоди, зар има подобар денеска. А и верувам и од претходно, Ван Дајк е, брат, звер, прав лидер, капитенчина. Абе што го направи? Са пази ти, скоро имаше една изјава наводно од Балак, па сега дали кажал, дали не кажал, али спортскиве портали се истепаа да ја Шо пуштат кај? тонче, пуште му ја изјава там, пази. Дури и да ја кажал, Балак, брат, што да очекуваш, човекот помина кариера у Челси и уште ги... капитен на Германија, значи не зезај се добро, ти. уште, брат, Али у пази, психата му се дури да не ја врти кажал, реметењето од Ливерпул. дури да не ја кажал, се напржија ливерпулциве, Џордан Хендерсон и компанија да му вратат. Гледаш човека, Дури лак. вика дека Ван Дајк има среќа што не играл у кариерата со шпицови проти какви што играле Тери, Видич, Фердинанд.
Па, Брат, Ван Дајк е Ван Дам за сите овие касапи твои. Ван Дајк што ги правиш сега напаѓачи, Варди? абе, кој е напад? Хари Кейн, Абе, Рауг, епа- за ова Хименес, Гледаш, не ни знаеш кој е третиот, кој е трет напаѓач? Обамејанг. Абе, Да не ги каков спомнам Обамејанг, бе? осите као Сон, као Ричарлисон, Ле, како ле, ле. Стерлинг, Делали. Па Што ти- бе брат, манекени се На овие овие? што сега ќе ги видиш, овие ти што им ги наведе, би им греале клупа. Кој си ги избрал бе? Анри, Ширер, Дрогба. Ај. Значи, Е па кај е тука тезата што Варди, Хари Кейн, Обамејанг, Стерлинг. Ван Дајк против овие еден месец нема да сврзе нормални утакмици. Ха. Против овие. Кратко и јасно, Ван Дам е Ван Дајк за овие браќа. Слушај сати, Италија почнува наскоро. Значи, Италија моментално нема шпицови како што имала порано. Сакам да видиш еден што сега се врати на 120 Пак години ве би споредби издоминира. прави, пак споредби, Ајде. дај кој... Го препознаваш? Пак залижа, нека, Ал Капоне, кој ти е овој сега? Лука Тони, намерно ти ја пуштив оваа слика пошто ме потсеќа на мене, само што имав научари бубулици и нема залижена коса, иначе исти бев. Ти разделјак имаш. Е И што разделјак. со Лука Тони, што сакаш да кажеш дека шпиц не се раѓа како Лука Тони у Италија, што му фали бе брат, уште у Милан се крстат на Ибрахимович бе брат. 4 сезони најболи стрелец. Ибрахимович, па и Панде бе брат, уште ветерани играат, Ибрахимович што? се повреди сега, значи на 38 години, кога ќе се враќа, кај ќе игра више? Може у Брат. Шведска да се врати у Малме, у Хамарби. Како што игра Ибра, ќе се врати за 5-6 месеци и може пак да ги однесе и у Европа Милан. Мада, Милан у Европа може само екскурзија ако му организираат низ Европа да разгледа. Каква италијанската лига може и стварно Ибрахимович да се врати. Што е со дресов? Кај го најдам? Некоја местна заедница, некоја чајджилница, од кај го скина жит и се? Кои се бои бе? Ти што збориш бе? Ти знаеш ли ова каков дрес? Читаш ли? Престон. Значи Престон, иако добро, сега додуше Кој бе сам брат, ова само ти можеш од Престон дрес да додуше носиш. сами не знаат сега у која лига играат, ама ти знаеш ли у Престон кој има игра? Но ја ти дам малце помош. Еден познат фудбалер и еден светски познат фудбалер. Тај од познат фудбалер. Ај прво ќе ти пуштам од обичниот познат фудбалер да видиш кој играл у Престон. Еве ти, го познаваш? Се матуранти денеска. Лицето Бекам Дейвид. Дейвид Бекам. Една позајмица у Престон. 17-18 години. Е sad ти замисли каков е светски Слични познатиот. се боите се, а? Светски познатиот каков е кога е овој познатиот. А овој е познатиот? Да. Ај, светски. Еве го. Стивен Джерард. Шуму, види, јас знам дека ти сакаш на Жерард комплимент да му доделиш, ама да си ги викаме како што треба. Чекај, бе, кој е? Величе Шумуликовски. Види ги бе брат, исти Бекам, истората од Величе и близнак. ја. Бекам, Величе и ја. Тие сме. Жерард кој иде да се шиша, вика шиша ме ко Величе. Кој ме знае мене, знае дека сум едноставно човек болен по фудбалери со сликички со фудбалери, албуми, картички со фудбалери. И од 98 година до сега имам скоро 50 албуми. Али помина па едно добри 5-6 години пред да ја залепам првата сликичка од македонски фудбалер во албум од Лига на шампиони. Ке ти се појави сега тука и тоа баш таа сликичка. Вау. Сезона 2001-2002 Каков албум матурант, Лига на шампиони. каква Пред фризура. 19 години го лепев во албум, а сега за некоја секунда тука со нас Секоја седнува част. Игор Митевски. Чести задоволство, Игор Поеви. Тоа е таа цената и барана фотографија што и ден денес ја чува. Јас морам вака како едно интро да те прашам од секогаш ме интересирало како се случуваат овие сликања за сликички Лига на шампиони. Ви доаѓа еден ве слика, ви ги кропираат од која доаѓате од клуб па ги лепат на позадина. Благодарам за поканата прво. Овие сликички. Помина долго време, како што кажа Сладен како матурант и тогаш не обрнувавме многу внимание ни на фризура, ни на ден. Како са бајле ќе станеш така. Али во времето, во тоа време, Спартак Москва како клуб имаше една огромна организација во тие работи, имаше служба која се занимаваше за тие работи. Не само сликички, него и во стил на облекување и спонзорства, тогаш главен спонзор беше Adidas. И многу обрнува внимание, но ние како млади фудбалери, јас како најмлад тогаш во тоа време, едноставно чекав едва да дојде тоа сликање, пошто беше нели Лига на шампиони 2001 година. Додека ја барав сликичкава на интернет,
Ја најдов дека на eBay се продава за 1,99 фунти. Цел тим на Спартак Добра Москва. цена. Цел тим на Спартак Москва го има, може да претпоставиш чија сликичка е најскапа. Никогаш не е поглед. Не знам, не Кака би Бермјаванадзе. Да. 2,43. Игор, моментот кога ти јавува дека има интерес од еден клуб како Спартак Москва, кој важеше за 90-тите, страшна доминација во Русија. После Еврокуповите со Силекс против Шахтар Донецк, мојот тогашен и до крајот на мојата фудбалска кариера менаџер господинот Фали Рамадани. Тогаш гледаше таа утакмица против Шахтар Донецк и едноставно имавме на комуникација со него и одлучи дека право место за мене тогаш во тоа време ќе биде Спартак Москва. Имаше неколку понуди од Бундеслигаши и од некои други источни држави, но сепак по негова препорака и по препорака на тогашниот и сегашниот газда Љубисав Иванов Дзинго одлучи со менаџерот Фали Рамадани да моја следна станица биде Спартак Москва. Рускиот фудбал, барем од тоа што можеме да го видиме и фудбалерите што доаѓаат од таа лига после во Европа се доста физички спремни. Дали е вака физички захтевен рускиот фудбал како и лигиве германска, италијанска, шпанска, бидејќи си имал можности во Германија да играш, па една споредба да ни направиш? Многу не само физички, него и психички. Јас издржи во еден клуб како Спартак Москва и во руската фудбалска лига. Е многу тешко за секој интернационалец. Зошто? Затоа што во тоа време се играше од март до ноември. Поради многу јаки зими, времето беше навистина невозможно да се игра временски, затоа што од ноември до некаде февруар месец имаше доста снег и доста беше ладно до минус 30, до минус 40 во некои делови од Русија. Да се игра против тимови као Бајер Минхен, како Реал Мадрид, Арсенал. Кога заминав од Македонија во Спартак Москва, моето деби во февруар месец беше против Бајер Минхен на Олимпија стадион во Минхен. Една прекрасна генерација од Ефенберг, Лизе Разу, Вили Сањол, Оливер Кан, сите тие. Бајерн беше тогаш под водство на Отмар Хицфелд. Али Спартак како екипа, што сватив како млад играч, Спартак играше доста агресивен фудбал, доста технички подкован фудбал и Олег Романцев, кој денеска сум благодарен во тек на целиот престој во Москва, имав една огромна поддршка од негова страна. Зошто? Затоа што сите поставени задачи на теренот, све што ми кажува, ги исполнувам максимално, колку што можев и давав на секоја утакмица максимум и одиграв доста утакмици во Спартак Москва и јас сум во историјата на Спартак првиот капитен странец. После направите со Бајерн ти стана и пракса, бидејќи отиде во Енерджи Котбус и тоа во годините кога Енерджи Котбус имаше една многу добра генерација и често знаеше да земе скалп на силните екипи. Во какво сеќавање ти се годините во Котбус? Јас пак ќе повторам во времето кога играв во Спартак Москва имав неколку понуди од многу гиганти од Европа. Како од Бајер Леверкузен, од Портсмут, од Арсенал, од Бајер Минхен во времето, едноставно Спартак Москва одлучи во тоа време дека сум премлад да го напуштам клубот, имав навистина 5 годишен договор и не одлучував јас во тоа време, кога некои работи кога заминав во Спартак Москва, после кога потпишав во Германија, сватив дека дојдов на едно не повисоко ниво може од лигата на шампиони, него на повисоко на клубско ниво. Навистина Бундеслигата е еден голем предизвик да се игра во таа лига, што се несува до навијачи, до стадиони, до организација на ситен превари, до камери, до публика, до тренинг кампови, до сите тие работи, до младински генерации, навистина еден голем предизвик, едно големо задоволство да се игра во таква лига. Дали од оваа дистанца се каеш можеби за некој избор при избирање нов клуб? Знаете како, Бидејќи ги спомена многу посилни не се каам за ништо, затоа што кога почнав да играм фудбал, имав една цел да успеам во мојата кариера, без разлика каде да играм. Финансиите секогаш биле во втор план за мене, јас, фала Богу, и заработив од фудбалот. Него не секогаш одлучува фудбалерот. И јас можам само да заклучам на крајот дека сум доста задоволен. За мене беше еден предизвик да се игра во Лигата на шампионите, во Бундеслига, во сите тие клубови. Ќе го спомнам и последниот мој клуб Невчи Баку, каде што освоих 3 титули, 3 купа.
Без разлика во Азербејџан играв, без разлика поставените задачи на клубот секогаш треба да се исполнуваат. Германските политичари важат за големи локал патриоти, односно навиваат за клубовите од нивните места. Знам дека претходната германска амбасадорка во Македонија за Бохум си навиваше. И сега не знам колку од публиката знае дека Ангела Меркел навива за Енерджи Котбус. Имаше ли можност да ја запознаеш? Не можам да се сетам на утакмицата, не игравме натре. И едноставно цела публика се заварти на тој надпревар и јас видов на мониторот дека покажа Ангела Меркел, едноставно бев после гледав и репортажа на сите тие телевизии, имаше и снимки. Едноставно целата публика е изненади, дојде преку ден со еден човек во кола. Влезе на тој надпревар и едноставно цел стадион беше во шок, зашто таа е навијач на Енерджи Котбус. Колку што слушнав со еден двајца обезбедување и сите луѓе ја поздравија. Исто како Да, Сега Тоша исто. сигурно со Тоша ќе си влезе на стадион без проблем. Точно замина го изгледа тој надпревар и Ангела Меркел јавно има кажано дека е фан на Енерджи Котбус. Но штета што Енерджи Котбус денеска е во четвртата лига. Што прави сега Игор Митревски? Какви се релациите со клубовите од минатото? Може ли да намирисаме некоја соработка? Јас моментално уживам во пензионерските денови, како викат, млад пензионер кој ќе ме праша некој што работиш, на секој викам ништо. Моментално одморам. Со скаутинг се занимавам веќе неколку години со мои партнери надвор од Македонија, од нашава држава. Знаеш ли во пензионерските денови да напишеш некое ливче и да се одложиш? Ретко играм спортска, многу ретко, скоро ич. Меѓутоа следиш во Али лигите следам. табелите, резултатите како се движат? Следам, гледам фудбал доста. Сум кажал пред уште во времето на Спартак Москва, кога бев, тогаш излегав од тие кладуници во Москва, многу мои колеги игра и кажав дори играм фудбал дека нема да играм спортска прогноза и не одиграв ни една утакмица тогаш. Секогаш оние кои се жалат, не, ја не знам, јас не можам, на крај тие победуваат, знаеш. Така да пази го што кажува да го платиме ние после. Идеме прв напревар. Волсбург, Айнтрахт. Ова се основни типови што ги понудивме тука, меѓутоа ти можеш да си избереш било кој тип. Ова е само како насока некоја. Го пратев последно околу Бундеслига, скратено. Ова утакмица Волсбург сум играл против двете екипи на тие два стадиони, во Айнтрахт и во Волсбург. Волсбург како домаќин е многу незгоден и мислам дека би победил на ова утакмица. Шалке Вердер. Шалке имаше незгоден напревар прошло коло. Вердер е доста долу ова сезон, има доста големи проблеми играчки. Мислам дека Шалке би победил на утакмица. Значи втор тип за домаќинот да победи, одиме трет напревар. Келн Лајпциг. Келн Лајпциг навистина последниве 7-8 години најинтересна екипа каде што навистина играта е отворен фудбал. Дали го купира Ливерпул во Англија или не. А и може до спонзорот. Може и до спонзорот. Играта е отворен фудбал. Келн кога има публика дома, тешко некој да го победи на домашен терен. Навистина е пеколен стадион. Па и конечно една сезона кога се во прва лига да не се борат за опстанок, Точно. туку да гледаат во Европа да излезат. Сега се малку и погоре. Мислам дека оваа утакмица ќе заврши 0. Значи X. Убав Без коефициент 4,50, пишуваме нарешана. Мехен Гладбах, Гладбах, Унион Берлин. Унион Берлин, секогаш јас викам второлигаш во времето бевме со Котбус, градско дерби, Берлин и Котбус е близко од градот, околу сат време, 100 километри. И Унион Берлин ова година навистина има одличен старт, мислам за таа екипа која има. Мехен Гладбах секој е стабилен прволигаш, кој игра доста добро на домашен терен. Не верувам дека Унион Берлин може изненади таму и ова би титулова единица. И последната е малце изненадувачки пар, ни доаѓа од полското првенство. Дерби Лех Познаń против Легија. Овдека Легија дерби, јас мислам дека и овдека би било 1-0. Без победа. Митревски, неизбежно е во оваа емисија да те прашаме и за оној младелачки живот, кога би ги стел на кантар во Германија и во Русија. Самиот кажам, млад, русинките знаеме какви посакувани се без навреда за сегашниот живот на Митревски. Германките нема да ги искоментирам, ќе стекнат луѓето погрешна представа од каде знам. Така, ама ете, може чисто да ги представиме која би била најдобра. Москва времето, како млад го поминав многу добро во Москва. Навистина, руската култура е нешто посебно. Културата или ноќните И клубови? ноќните клубови, и животот, и културата, и како што кажате, и девојките.
и све, него Москва како град ми остави еден впечаток до ден денеска и ние сме и кумови со Павличенко и се дружиме и често одам за Москва. Ме интересира Павличенко кога беше во Скопје, Охрид, Струга. Какви беа неговите коментари за Македонија? Беше во шок од Охрид, колку е убав и колку е прекрасен град. Едноставно викате, јас би купил куќа тука во Охрид да некогаш дојдам. И сега пак ќе дојде во Охрид и сме биле и по Ибица и по Мајорка и во многу по Дубај, него такво место како што сме одмарале во Охрид никаде до сега. Игор, фала ти за одвоеното време, за домакинскиот муавет што си го направивме и сега ние како вистински домакини издвоивме, тука извадивме една твоја слика што подсетува и на постер и на сликичка. Ако сакаш да ни ја подпишеш и од наредната емисија веќе ќе се најде во овој амбиент. Москва го смени у корен поглед на фризура. Веќе од наредна емисија оваа слика ќе ни го впотполни амбиентот тука во нашево студиско папче. Ајде, вака може, така? Супер. Благодарам за поканата исто. Игор, еден корона стел поздрав. Поздрав до сите гледачи. Поздрав до сите гледачи, па се надеваме дека ќе имаме прилика пак да се дружиме. Кога сакам? Митровски не знае, направи добро ливче. Остете сите тие што не Да знаат. се пробаме ја и ти сега да видиме како за наредно Се извлече за 0,11 прошла, сега не се извлекуваш. Волсбург, Айнтрахт, познавајќи ги едниве и другиве, ја мислам 4 плюсова. О, браво, брат. Ти по место идеш ти за коефициент, идам чист кец, оти Волсбург мора да брка место у Европа, Айнтрахт се дефинитивно во криза, не може да врзат победа. Идем Волсбург кец. Идеме втора. Еве ти ги другарите од Шалке. Само Вердер е влага у кругот на понеписмени екипи од нив, така да и ова мора да иде на голови. Ја ова, иако го нема тука, ова се основните понудени, ја тука видел ГГ 4+. Оу, во ред, тука сме исто со размислување, двете играат тој неписмен фудбал, мора да идат на голови, ако ништо друго, брат, и јас гол 3+. Келн Лајпциг, ајде мајсторе. Келн е незгоден, се бори, Лајпциг е исто. Ја оваа би ја играл на голови 4+ исто. Само нека лие. Брат, Лајпциг двете поред ги губи сега, мора да тука. Барем така мислам и ки играм чиста двојка. Менхен Гладбах, Унион Берлин. Менхен Гладбах нешто тука многу е. ги киксира. Сега му е време да се вади. Кец и 3+. Чист кец, брат. Чист кец. Ја кец и И јас 3+. го имам, го делам истото размислување, мора да... Ајде ја те видам. Ај, Браќата пољаци. Пази, на нив од нивните навијачи не знаеш дали Крај составуваш трибина или затворско крило, ама пошто сега навијачиве не знаеш, пошто ги нема, може свашта тука да биде, така да Лех не е баш фаворит. Ја мислам ова е иксовача, мајсторе, као табла школска. Брат, да, Лег ќе бркаат, Икс. сакаат нешто да направат, Легија си ужива, привилегија, има некои 90 бода. Ќе играм, ќе се бранат Легија од 0 до 2 гола. Дека едни, братче, проблемот им е корона, едно, друго. Знаеш ли кај нас што е најголем тоа? Не можам ни ја претпоставам, сликовите земја сме. Па баш дека сме сликовите. Тончи, пушти да прочита пријателот. ФК Македонија Враниште, Струшка. ФК Враниште, да. Човека известување до сите кои имаат миленичиња, крави, кои ги басат во игралиштето на нашиот клуб, кои после 4-5 пати замолени не го прават истото и да не го уништуваат она кое се трудиме со години, ја го разубајме, ги известуваме дека утре поминало, да видиме што се десило. Четврток игралиштето ќе биде испрскано со средство штетно за секаков добиток кој ќе проба тревата. И што е најважно, не сносиме никакви последици, брат. Ама види, За джентлменски, миленичињата- спортски поздрав, бечки поздрав. Така. Културица. Тоа се тие миленичиња у Македонија кои ние прават штети на сме друга зелените димензија. терени, брат. Друга димензија сме ние. Еве, нека процени сама публиката, а и нека процени кого треба да слуша во однос на типувањето, мене или Сладјан, тоест кого треба да не слуша. Брат, што има и да не им оди на наша публика со ливчиња, нека пробаат ако немаат среќа со кладилници, пробајте како Шекил Онил, отворете 155 ресторани, некои, што знам, некои 17 пекари за пецива, 40 автоперални,
шопинг центар, неколку клубови во Лас Вегас, еве не мора во Лас Вегас, можете во Кочани.